sega je pokažeme kako se konstruira agol od 60 stepeni. Prvo, ќе нацртаме една полуправа. Нека биде остапочетна точка А. Тоа е темето на агулот. Потоа го земаме шестарот со произволен отвор. Шилецот го ставаме во темето А. Правиме еден кружен лак. Потоа со истиот отвор шестаро го поместуваме во ова почетна точка. Значи, во пресекот на полуправата и кружниот лак. Правиме уште еден кружен лак и добиваме пресек. Ова точка ја поврзуваме со темето А. И го добиме аголот од 60 степени. Овде имаме АБ крак. А ваму АЦ крак на аголот АБАЦ.